Секоја десета контрола направена викендов од страна на сообраќајната полиција покажала пијани возачи. Контролирани се вкупно 172 возачи, од кои алкотестирани се 104. Кај 11 возачи констатирано е присуство на алкохол и тие се исклучени од сообраќај. Времено им се одземени возачките дозволи и издадени им се мандати, платни налози. Евидентирани се и 24 други сообраќајни прекршоци и за нив се издадени соодветни санкции. Секторот за внатрешни работи Штип и понатаму ќе продолжи со засилени акциски контроли за откривање како и спречување на овој вид и на останатите видови на прекршоци, како управување под дејство на алкохол, првенство на минување, неправилно престигнување, непрописно престројување, прекршоци кои придонесуваат за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. Апелираме сите возачи доследно да ги почитуваат поставените сообраќајни знаци, како и поставената патна сообраќајна сигнализација. Слична акција сообраќајната полиција имаше и на почетокот на месецот. Тогаш се контролираше брзината со која возачите ги управуваа возилата. По овој основ, односно за пребрзо возење, беа санкционирани 56 возачи.